Председателот на владата на Република Македонија за спроведување на изборите Емил Димитриев утринава во Рига оствари средба со својот бугарски колега Бојко Борисов. Средбата со бугарскиот премиер според кабинетот на премиерот Димитриев е оценета како конструктивна. Двете страни се обврзале да придонесат со заеднички заложби за напредување на економската соработка, трговската размена и реализација на инфраструктурни проекти. Средбите помина во позитивна атмосфера. Со премиерот на Бугарија Борисов разговаравме за теми кои што се претежно од економската сфера, како да ја подобриме трговската размена меѓу двете земји, како да направиме поквалитетна патна и железничка инфраструктура со која се поврзуваат двете земји. Можам да констатирам дека по многу прашања имавме конкретни разговори и пристапот на двете страни навистина беше целисходен. Јас очекувам дека во иднина отворените прашања кои се меѓу нашите две земји ќе бидат затворени, се со цел за подобра билатерална соработка, подобра регионална соработка помеѓу нашите две земји. Од двете страни била нагласена одлучноста за натамошно продлабочување на добрососедските односи. Премиерите се согласиле дека тежиштото мора да биде ставено на големиот потенцијал за размена во области што се од најголемо значење за граѓаните на двете земји, како економијата, туризмот и културата. Заедничка намера е добрите практики на соработка преку академиите за науки да се пресликаат и во други области на соработка.